Ова е уште едно добри деде кое ви го посакувам во нашето ново дружење и новото издание на Fairplay. И овој пат спортска тема која што ја одбравме свесно и намерно заради тоа што ова лето едно од главните спортски теми кај нас ќе биде одбојката. Причина за тоа е дека Македонија оваа година е меѓу домакините, а се разбира и учесниците на предстојното Европско првенство. Тоа значи дека ќе можеме, ќе имаме прилика да ги исполниме трибините и да ги поддржиме нашите најдобри одбојкари се со цел да остварат еден подобар пласман, најдобар досега, се надавам и да биде еве едно европско кое што ќе го паметиме и ќе биде запишано во нашата историја. Како ќе мине летото за нашите одбојкари? Дали ќе има доволно време и за одмор, но и за соодветна подготовка? Дознаваме денес, затоа бидете заедно со нас. Каква е атмосферата во таборот на македонската одбојкарска репрезентација? Какви принципи и енергија донесе старо-новиот селектор Јошко Миленковски? Кога ќе започнат финалните подготовки на селекцијата за предстојното Европско првенство? Дали е тешко да се биде истовремено пожарникар и одбојкар? И дали помладите репрезентативци ќе бидат подготвени наскоро да ја преземат одговорноста на искусните? Гости во Fairplay со Јана се Дарко Ангеловски, Шаби и Ангел Бошков. Сите љубители на спортот, особено оние кои што ја сакаат одбојката, а досега барем се покажало дека знаеме во доволно голема мера да ги поддржиме одбојкарите кои играат во Скопје, во Македонија, епа тоа ќе можеме да го направиме на крајот од месец август и почетокот на месец септември, тогаш ќе бидеме меѓу домакините на Европското првенство. Значи во Скопје ќе гледаме убава, се надевам и атрактивна одбојка, па редно е на овој начин и во емисијата да најавиме какво е чувството кај оние кои што го носат нашиот македонски дрес и тоа се всушност луѓето на кои ќе им припадне честа, но и одговорноста соодветно да не престават во Европа. Во студиото на Fairplay двајца наши одбојкари, едниот од нив не е прв пат гостин во Fairplay. Дарко Ангеловски, Шаби, здраво Шаби. Добар ден. Втор пат веќе знаеш како е кај нас. Да, да ти кажам, има некоја подобрување на студиото, е добро, значи гледа на емисијава. Ти благодарам многу, да. Па да ти кажам искрено и се радувам со оглед на тоа колку е гледана. Имаме убави коментари што се однесува до спортот. Има, ние, да. Ама слушај, дека прошли пат ја дав дрес. Сега не знам која камера ќе фати тука. Имаме нов бренд. Брендот е ова Јасум. Кај е? Па видливо е да ти да, кажам. Брк си е брк, е едно поклонче од мене. Вака, многу дека ти благодарам. Дреса, следниот пат треба да тренерка ќе донесе. Добро. Ќе ја промовираме ова мајца. Може да си пишете на Инстаграм. Фала ти на, на вниманието. Сите тие што сакаат да добијат ваква мајчка. Нека пишат на слободно треба на социјалните мрежи. Треба ти да ти собратат? Да, јас сум главниот за... Може ти со ваква да навиваат здравје, нели? Уникатна, да, уникатна е. Бе, бела верзија. Има и бела верзија и црна верзија. Ако на пазар ќе го натезга да сме тука. Добро, ќе си бираат со тебе кога ќе треба да се разберат. Фала ти многу, кога ќе пробам, ќе пуштиме фотка да видиме, да кажеш дали е окей. Само дозволи ми на колегата твој да му посакам добре дојде. Да го пофалам само, да го пофалам Шаби. Негова беше идејата дека е редно некој од нашите помлади сили да дојде со него во студио. Ова е нашиот најмлад репрезентативец. Добре дојде за Ангел Бошков. Добро не, добро не. Да, ќе ти биде се надевам удобно. Да. Шаби е тука да помогне, затоа е поискусен и така. Се полесно со Шаби. Кажете ми како сте да посетам дека пред неколку дена го завршивте настапот во Европската златна лига. Да, едно искуство што требаше и се надевам послужи како подготовка за европско. Какви впечатоци имате? Бевме добри? Или не беше според очекувањата? Како, како е тоа? Шо, од 6 утакмици, 2 победи. Тука на домашен терен, првпат сме во Златна лига, првпат со такви репрезентации да играме. Па, подобри сме од прошлата година, мислам. Како што идеме, ќе бидеме и подобри на европското, сега што доаѓа. Нов стручен штаб, ново све, нов систем, се навикнуваме на тоа. Има искуството малце со овие утакмици ќе ни биде поголемо, затоа што ни доаѓаат да играме малце по потешки утакмици со Полска, со... Да ги кажеме сите, еве јас ќе потсетам и та извини, Данска, Црна Гора, Полска, Холандија и Чешка. Да, и тие се од тој ранг на Украина, сега што играме може и подобар. А ќе се бориме, ќе видиме како ќе направиме. Добро беше околу
од 5 мај се собравме до неделава. Да, имавте дуги подготовки, и сериозни, селекторот најави дека да, да, во етапи ќе беше. Па тука, па имавме една турнеја, 7 дена ни беше во странство, дека игравме Белгија и во Задар, во Хрватска. Малце си да правевме евротрипче, ама добро беше да таму изгубиме неславно, глупо, не знам како да кажам, од водење од наши утакмици, ние да изгубиме. Ама за тоа ќе гледаме. Сакам да речам, ќе има анализа, веројатно. Летово, детално и ќе... Имаше све, сега само идеме фокусот за да се фокусираме. Ќе се бара како да се подобрите. Да, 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 начин. Точно така. Ангел ќе да каже. Еве, Ангел да каже како е во кожата на помладите, заради тоа што, еве, ова лето за тебе практично се шанси добри да во репрезентативен дрес излезеш на малку посериозни надпревари. Дефинитивно. И сега тоа е стресно, као голем е притисокот или окей е да се биде со сите овие останати луѓе малку поискусни на теренот? Убаво, убаво е се биде со вакви искусни играчи во историјата што се шо играат, играат. Се чекаат нашите 5 минути, нас младите што се треба да се искористи тој момент. Тренинзите се многу интензивни и тоа е добро, поготова за нас младите, затоа што треба да напредуваме. Се тренира максимално и ќе дојдат тие наши 5 минути, кај што ќе ги смениме, мора смена на генерацијата. Да, наше време, да не звучам сега пристрасно, искрено тоа го мислам, дека одбојкарската репрезентација има нешто посебно така специфично позитивно во атмосферата, ако ја споредам може би со другите. Некако имаше некој добро пријателство, единство, тоа е нешто што јас го зборувам гледано од страна. Сум била на дел од вашите тренинзи. Прво Ангел да каже, бидејќи помлад малку од тебе. Дали се чувствуваш како на вистина прифатен нов член во репрезентацијата, во смисла, дали ти е лесно да комуницираш пред се со останатите како луѓе, а потоа како со играчи? И како со играчи, и како луѓе. Да? Многу добро прифатен. Јас сум многу задоволен од таа страна, поготово. Мислам дека тоа пријателство што го правиме без разлика дали како и професионално ниво и надвор од професионалното ниво е многу соодветно, затоа што мислам дека тоа е потребно, поготово за да се постигне некаков успех. Тоа е некако некција што може да ја направиме, ќе на однесе на некој поголемо ниво до останатите репрезентации. Тоа што е многу битна ствар. Знаеш, ја на ние атипични сме, не сме како останативи репрезентации, така. Не, останативите репрезентации да не биде дека многу ги критикуваме. Не ги критикуваме, тоа браво, се мостовно и друг тип на спортови. Правилата да, се поинакви. Да, многу е тешко кога ќе облечеш македонски дрес, да. Да. Ети имаш и ти брат, ти е фудбалер, репрезентативец. Многу е тешко, треба да се оправдаш и пред прво пред публиката, малце мислам дека сите имаат таа позитивна трема кога доаѓа да играат за држава. Особено кога се пее химната, тоа е некое чувството се знае дека е посебно, ама си доаѓа не може да се критикува толку, само треба ја викам ако ме критикуваш, дојди да смениме малце, да поземи поигра и ти да видиш како е. Тежиштето е ствари само кога ќе го обречеш десната, па не па идеш да истрчеш да направиш нешто подобро, ако направиш добро, ајде само аплус еднаш ќе кикснеш, да ја. Служи, јас ти кажав пред официјално да почнеме, видов, е веќе го споменам тоа, знам дека ти не си некој кој што се лути. Имаше и на твоја сметка, мислам, не само имаше, на твоја, да. Но имаше и на твоја сметка критики во смисла на тоа дека твојот позитивен дух или забавата што сакаш да ја правиш, тогаш кога се игра треба да се тргне на страна и да се биде на повисоко ниво. Мора да има така, ако има сакаш кој свет добро, па не е убаво, нам се снеј. Ја бар така, не се љутам, не ме дира да и кажам, малце може да те дирне нешто на европско кога бевме ме фати Бубања, ама така озбилен. Да, и, те нападна? Не, нападна. Тоа војна беше. Војна кога ме бомбардира со најјаките бомбардери од небо горе. Со бомби, мислам, не со... Со коментари беа стварно... Ама сега не знам како да кажам. Било прошло. Само да дојдат да гледат. Нас ни треба таа мотивација, само што не поголема од трибините, за да играме кој што треба. Деспотов. Белкин е пак на Кермина. Не, се разбира, туку на Макинен. Терва Порти, еве го Ронкајнен. И наша контра. Шанса, Бачунков, ова е наш поен! 25-24. Кој знае, може би овој надпревар и нашата судбина на шампионатот. Деспотовски на сервис. Лош прием. Се! Браво! 2-1! Уште живееме! Ангел вела дека може би од оние потешки надпревари, па и од поразите, човек по некој пат подобро ќе научи, повеќе ќе научи. Ако ја резимираш во твојата глава Златната лига, може ли да се каже што таму најтешко ти падна? Не дебутира во Златната лига, дебутира флани во Сребрената лига.
Можам за тоа да кажам. Ајде. Прошлата година. Ке искоментираш и златна, ама прво она од собствена кожа. Од мојата искуство, да. Од мојата искуство. Јас легов поради повреда на мојот соиграч. Другото либеро што е, ја влегов на не моја позиција, јас играм при мач, влегов на либеро позиција во Романија и се изигра доста позитивно, со многу енергија и тоа мислам дека беше многу бови за мене, многу големо искуство, беше фрлање во оган и мислам дека така се напредува. Со баш во такви моменти, каде што баш таму треба се стегни, треба се покаже. И потоа имаше и утакмица во Албанија, каде што пак бев, така кажам, фрлен во оган, што и многу прија од друга страна. За развитокот, нели, кој играч. И таа утакмица не отиде толку многу добро таму во Албанија на гости, каде што изгубивме. Али тоа сепак се искуство, иако изгубивме и да победивме, тоа сепак се темели, сепак сме млади, поготово зборам за мене. Ќе се убаво искуство, ќе се најде понатаму. Ке што се најде, се, да. Тој мраз се скрши, сега се полесно. Така се рече, притисокот и се намалува и сега тоа, ако вишто, кога се поминува тоа едно големо лошо, ако Дарко што е на европска. Се поминува тоа едно големо лошо сега понатаму и нека мала грешка сега, поминува. Да. Си доаѓа баш кај трет пат ке газиме ние на европска сцена, трето европско. Сега знаеш, првото ти е интересно маскотата, вториот пат ти е не знам, интересно, не ни беше интересно корона време. Сега третиот пат дома сме, Скопје. Скопјенце златно наше ќе биде домакин на европского. И сега треба да дојде публика, многу јасно. Картите се ефтини, не се многу, мислам се продаваат блок. Не знам цената колку е, може Ангел знае тоа. Веројатно ќе биде нешто што е достапно. Пристопачно е за да дојдеш да гледаш, ни треба. Сега мислам дека ќе има и од други држави ќе доаѓаат многу, многу убав евент, да кажем, наста, најдепо нашки да не биде денглески збори. Ќе има многу убави фанзони, ќе биде све направено така како што беше во првото европско шоу кој игравме во Словенија, мада сега ние од тега трето па знаеме исто се понашаме сега и фанзони да има и да има све како што е. Ти подготвуваш, имаш некои идеи за изненадување, сега да не биде дека ќе ги излажеме навивачите. Имаш една идеја добра, ќе видиме дали ќе се реализира со секоја купена влезница што? Па нека купат па ќе видат. Поврзано е со бркове, нели? Да, ова не е само мој бренд, вака да кажеме до јавноста, ова е и прав миризливи за укола. Со овој лик плави се убаво мирисаат на базока мастика. И купете се, јавете се, поддржете малци трговец 5-11 тука. Ако си купите и ако одлучите да навивате, може би ќе... И данок ќе платам, да ти кажам. Данок мора да платам да не ми дојдат на врата, да ми земат се, знаеш сите производи. Знаеш како треба, нема да ризикуваш. Добро. Или време да се одморите? Прво, Ангел, веројатно не вработа. Ангел не вработа. Мало е уште. Јас не сум дел од пожарната, си имам време, си имам одмор. Мора се одмори. Битен дел е, битен дел е. Ке се отидат. Да се прошете негде, мора едноставно. У Грчка, каже. У Грчка, добро, каде и да е, малку море, сонце и рехабилитација на организмот. Шаби поред, чекай. Кога беше Шаби гостин во првата сезона на Fairplay, тогаш немаше се уште статус на пожарникар. Немав. И тогаш кажа јавно во емисија дека сака да биде пожарникар. Објасни ми ја само процедурата. Значи, твоите јавни апели, бидејќи тоа не си го кажал само овде, си го кажал и на други места, луѓето што те знаеа, сите знаеа дека сакам да. Како тоа се случи? Како се случи? Те повика регуларно? После емисијава, дојдов ја, отворија конкурс регуларно, си се покажав на конкурсот. Знаете, малце потешко е со вработување тука во нашата држава. Мене ми беше лесно во однос на тоа како репрезентативец, малце заслужно. А имаше тука бонус поени па, малку? Мора да има бонус поени. Па и треба да има. Треба да има не само ја, еве, сите што сакаат да ја работат бар било која работа, да ја поддржам на капаш да се вика бар да се сака и да се работи. Моментално, а чеке, ти имаше конкуренција? Извините, прекинувам, ама имаше конкуренција? Да, имавме конкуренција, околу 100 луѓе, да кажам, се беа пријавени. Навистина, да, 20 дека... се вработија. Значи, јас сум тие 20%. И супер е, малце се прилагодувам, више години и пол помина како пожарникар. А сите колеги прифатливи дека млади сме, сега исто тоа, сега јас сум искусен на терен, ама ваму сум сега неискусен, сега ја учам од постарите, исто тоа го нонстоп што е целата работа. Како Ангел во репрезентација, ти си така во пожарна. Така, баш дека и тимско работење мора да си имаш назначен и имаш капитен. Ама тоа знаеш па како оди, така? Знаеш како знаеш во тим да функционираш. Тоа е најубавото, да. Не е баш лесна работата, работата е многу
Уф, не знам. Па тешко, не може да го работи секој тој. Не може да го работи, треба да го сакаш едноставно. Ако се плашиш од висини, од нешто така, пожарникар, мислам, све што се дешава во обштеството тука наше... И сега, само... до сега имаше сериозни искуства, тешки има, искуства? Има... Каде? Има пожари тука во под небо на Скопје, има неславно е, неубаво е да кажеш све, несреки, несреки да од све свашта, сите знаат, може и не знаат, јавноста, ние како пожарникари работиме и на технички интервенции, заглавен лифтови, имавме можност, немаме еден наш артист се заглави во лифт, па дојде до конекција со мене, ја пративме возило, не знаеше, дека се одглавува и од лифтови. Ја спомнам Тони Зен. Тони Зен, да. Не, он не го криеше тоа, ја сега се сетив, затоа што и сам ја сподели. Да, мислам, сподели, нели? Да. Се заблагодари, да. Е, сега, например, тоа има и собраќајки, има и планински пожари, шумски пожари, има све. Сега, знаеш, онако што најави, што сакаш, што сум изјавил, до што сега има интересна што кај тебе тука во емисија првата го инако бев, изјавив и друга ствар. Да, и друга, ајде. Друга ствар, да, да биде се да се подсетиме, беше дека ќе се кандидирам за градоначалник. Чекайте, има човекот уште амбиции, значи, кога да. После икс време искуство на пожарникар, да, ќе се кандидираш за градоначалник на твојата општина? На општина Аеродром, многу јасно од Мичурин дека сум, да. И ќе дојде сега до... Сеја кажав тука дека ќе идеме на второ европско. Не знам како ќе ги подредиш само, што ќе биде на прво, второ, трето место човече. Не знам. Тогаш ќе бидеш само градоначалник. Слушай, ќе станам еден ден градоначалник, беше сега, ќе видиме како, сега дека е кажано, а ша би го кажува, Ако станеш градоначалник, тогаш ќе гостуваш, може би, здравје, по други емисии на Телмата, дебатни емисии. Океј, ајде, нека покаже времето. Пред тоа имаш поважни задачи, чекај, на европско да се задржиме. Не, ми интересира уште нешто околу оваа професија, интересна е. Ангел, нема да ни замери што на тоа се задржувам. Дали го имаш моментот на работа во бригада, така е, да се правилно изразам, ти се обраќаат или нон-стоп си ти одбојкарот во пожарна и обратно, кога ќе дојеш у репрезентација, да, сега да бидеш шабија пожарникар. Да, у репрезентација си пожарникарот, а во бригада сум брко. Аха, таму да. Така. Значи, да. Нема мешање... Брко, мустак, одивам. Работе, ма, да. Мори имати во бригада доста спортисти, да ти има, кажам, не да. Си сам така има, да не се разбират. Сум сам, да, сите разбираат, еве, од колегиве што се како пожарникари како мене, па до возачи, до командири, команданти, па дури градоначалничката разбира дека сум репрезентативец. И имам малце ме разбира да... Еа, доаѓа да навиваат за тебе кога можат? Колегиве дојдоа да навиваат секој такмица, не доаѓа... У едној такмица дојдоа во голем број, кога ги тепавме, ги победивме хрватите. Дојда и баш таа пожарна за Шаби беше така на наливачки. Не бев, признавам, рака на срце, но овие надпревари која беше Златната да, лига. Беше имав работни обврски овде, но не бев во живо. Таму на Европско првенство исто ке се, била, Јана. Ке се поправам да знаете. Да. Искрено ми е мерак, сакам да дојдам да бидам таму. Како има ли од сега план, како ќе се одвиваат подготовките за Европско? Кога ќе се соберете или уште е рано? Кога се собираме точно? 15 јули, Мавро. Мавро, таму ќе бидеме значи, месец пак имате долги подготовки. Ќе бидеме уште поинтензивно. Поинтензивно ќе биде, ќе бидеме трнати од градовиве, скао Скопје, Струмица или Велес, било ќе идеме у планина малце, ќе ставиме планински луѓе за еден па, месец да се спремиме. За поубава, да. Ке си за носиме по една тегла мавровски воздух, ако дадеме до Скопје. Неше, некој ветер ќе пуштиме таму за убаво и таму се прилагодуваме многу. Баш карантинот е тој горе. Карантин во Бугарија. Како сакате да не посетите, горе сме се, што да бреме. Таму сте, нема каде да бегате. Имате старо, нов селектор, човек кој што во македонската одбојка и за македонската одбојка апсолутно е добро познат по својата работа. Како ви оди со работката со него? Јас како нов во репрезентацијата, за мене е нов селектор, затоа што... Да, за тебе е нов. Да, он кога бил селектор порано, јас не сум бил во спортот нит. Да. Сум бил заинтересиран за спортот. Ти бил малечок, да. Да, баш малечок. И со работката што имаме, јас сум многу задоволен. И за сам себе, и кон сам себе, како он се посветува на нас играчите, а и кон сите, кон целиот тим, мислам дека соодветно, многу одлично. У споредба со лани, химијата е многу подобри, поготово затоа што сме си наши. Mm-hmm. Да, има свој ефект. Да, важно е каква е таа атмосфера и процес на работа. Се согласуваш дека сега е може би подобро тоа што било на моменти? Многу е пуво кога селекторот избори на мајчин јазик. Да. За разлика да
земја стране за петљам да кршам јазик. Све е ново, цел стручен штаб, значи од селектор до тренери до све. Сите биле и тренерите биле бивши одбојкари. Знаат, разбираат и значи наши сме. Можеме и да си кажеме некој потака ако не иде по да се опцуеме, ќе кажам така да не се да биде можеш многу по комуникацијата, да, знаењето више сите го имаме знаењето, сега треба да се пренесе на младиве. Селекторот го имаме што е професор исто на факултет за одбојка, значи тоа ти е го имаме најдобриот што се најдоброто го имаме зато, собрано зато во споменав, да, најдоброто да. Го имаме собрано. Го имаме собрано, сега јако да ги собирам сега. Најдоброто го имаме сега моментално во Македонија, што е наше, наш производ. Со тоа што располагаме, да. Да, наш производ, нашето све што е најдобро, од играчи до стручен штаб, до федерација, да се, значи најдоброто. Ако има подобро од ова, нема. Ако има подобро од ова, не знам, да го измислиме, не можем да го измислиме. Тоа е, сега се чека на деца, на деца, на Ангел, Лука по младиве што се во репрезентација, децава, да. Децава, да. И чекаме сега на нив. Они се треба да растат. И сите се трудиме за да бидеме се подобри, подобри. Ама ја викам треба да загнат поише на да се види више кога се игра за вако треба да се сменат, виш имаме играчи во години што се што треба и да престанат. Нема, нема да му биде тешко да да кампања да подготви кога ќе се кандидира за градоначалник. Не ли зборам, за промоција на младите сили ова се се согласувам инаку. Да, иначе инаку кога ќе станам градоначалник ја немам такви некои планчиња за спортот поише да се финансира и да се даде многу на народот. Мислам на народот како мислам како граѓаните на мојата општина. Види спортот бидејќи тоа не интересира кога е на подобро ниво сме сите, сме сите посредни. Сала за одбојка се гради одма и ќе биде најубавата ляле ова политичка емисија стана. Големи ветувања, големи очекувања. Да, ама слушај, кажувам тука, ја све, ја нема, не се за тука. Што кажувам тука стварно? Да, еве дури Ангел сака да се пресели во аеродром, да бидеме здрави, живи да видиме. Да, не, нема, сериозно нема да преминуваме премногу на политика, ама идејата дека треба да идејата дека треба да се даде поддршка на спортот и да имаме добар спорт секогаш добра идеја. Сега сите сакаат резултати, а никој не не доаѓа да те гледа, сака резултат. Прва работа. Дојди, навивај малце, поддршка, дај. Па така, денес апелираме така да биде во здравје да, во месец август. Како беше на за... Не, не, не. Вакво, на европското се гледаме. Не, не, не. Да не кажеш нешто што не треба. Не, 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 не. Се гледаме на европско. Дојдете, луѓе, навивајте, ни требате. Шаби вели дека време е веќе конечно и вие помладите да земете посериозна улога во репрезентација. Како мислиш дека тоа ќе се одвива? Објективно ќе биде ли тешко тогаш кога нашите носители не игра, вклучувајќи го и капитенот и сите повозрасни, сите, да. Конечно ќе дојде ред да се земат репрезентативна пензија. Нема баш да биде се едно. Нема биде се едно. Притисокот тоа е најголем. Тоа е не тешко затоа што немаат постигнато доста многу. Еве, кој што кажа Шаби, европските не има прв пат да бидат европски, тоа е многу големо постигнување во кој било спорт, не само во одбојката, а поготово во одбојката, затоа што одбојката кај нас сепак не е како фудбалот, не е како ракометот, големо постигнување. И тоа сигурно ќе се очекува од нас помладите, кои што сме и помалце во број. Затоа што заради тоа толку многу добро не чуваат, морам да ги пофалам по старите. Е, освен што ве чуваат, строги се некогаш? Мора се строги. Мислам знаат да се налутат на некаков некоја мини недисциплина. На терен, да. Да. Мора. Соодветно е тоа. Соодветно како постари мора да не... на надпревар кога и да е. Затоа не се постари, иначе. Инаку не би било не би било тоа. Затоа и напредуваме. Заедно со се нив со се стручен штаб, не само стручен штаб, оние нас ни помагаат. Така да, тоа е многу битна ствар, соодветно е, затоа што сепак ние сме се тие. Тие сме 10 души помали што сме. Мора ние да следиме, мора. Добро, доаѓа време сериозно да ги преземете нештата во свои раце. Да ја прокоментираме сега малку групава Ц или Ц, каде што е Македонија на европско. Данска, Црна Гора, Полска, Холандија, Чешка. Кој од овие противници ќе биде по првични проценки најтежок противник? Слушај, да бидеме реални, само имаме шанса тука меѓу две-три репрезентации да победиме.
Само треба многу да се спремиме. А ако се спремиме кој што треба, може и сите да ги победиме, знаеш, не? Возможно е. Возможно. Никогаш не вели никогаш. Увек има нешто. Добро, ајде кажи ми сепак. Најтешка е, ете, Полска ти е олимпијски светски шампион. Они ако дојат со најјакиот состав и со Русите игравме ние во на првото европско првенство, имавме таму па шанса да земеме сет. И они играа со сите играчи што ти доа понатака во група од групата. И не знам до кај стигна. Значи Полска ти е нешто друго, таму number 1 е одбојката. И сега мислам дека со нас малце ќе ги одмори тие добрите кога ќе дојдат тука да не играат со фул. Или ќе па кој знае што ќе биде како. Вие сега мора да се подготвувате за. Ние треба да се подготвиме, да. У групава само е Црна Гора, ние тука имаме шанси уште од кога ни се падна дека имаме шанси да победиме. За све треба да се спремиме со главите да бидеме тука, мислам тука во на терен. Се сите анализи да ги видиме, да најдеме све што им е најлошо таму, најдобро да стопреме играчи. Има и таму добри, данците имаат исто сега промена на генерација исто. Чесите имаат промена на генерација и они игра Златна лига во другата група, беа кога се гледа, сите значи има некоја некој напредок во одбојката. Ние сме ете со години истите играчи тука, мислам само еден 20 што доаѓаат млади. Имаме шанси, имаме јана шанси, имаме и да победиме, имаме шанси да изгубиме како да не кажам како што. Не како репрезентација, нешто губиш кој Грчка, она што го игра, да. Можеме, ве, се имавме со Украина, зема не под тепа, човече. И реални сме дека они се доминираат, сите доаѓаат, дојдат што дојдат да гледаат. Да, беа фаворити вика, уште на старт, фаворити, тоа да, се доаѓаат, си цела публика доаѓа, вика, значи сега малце и свеста, значи нема теоретски шанси, можеш се че да исчупаш некако да земеш. Дрес нашата редакција, ќе кажам, не само јас лично, па, да, тука го доби минатиот пат кога беше гостин. Црвен, значи, оно, буквално алфа и омега Македонија, има и подпис, има се е уредно. Не го доделивме, го зачувавме во редакција, не значи искрено. Да. И да, бе, требаше да се доделува. И сега тебе, што ти се случи, мал проблем да настана, овој, зашто го, ти не достасуваш овој дрес. Овој дрес, дека е даден како поклон на Јана Ферплеј, на целата оваа редакција тука. И ја сменив бројката дека немав црвен дрес, а мене кецот ми е заштитен знак, се знае кој е број 1 у репрезентација, нема број 2. И сега 2. Мораш да носиш друга бројка? Ја морам друга бројка, друг дрес, неоригинален на мене. И с кога ги носевме шеската, кога ја носев сега, све изгубивме. Кога го носев белиот кец, тепав. Значи, вака, дека носи нешто, еве, еве, дресот е овде, во Иднина, ама во Иднина не можеш да го носиш, ке имате нови дресови. Е, сакав да речам, ако толку дојде Зорти, ако само овој дрес да, мој да носи спотам, среќа, да го земам, да го земам, да го испотам, да го вратиме. Не се шегувам, нели подарок не се враќа, да. На вистина ние драки ќе го чуваме, да. Ама ете, споменав, ке имате нови дресови, вистина, така? Има, значи, нови, за Европско... цела нова опрема ке да ке биде. Да, исто традиционална црна жолта боја. Има промени и во дизајнот? Па има промени, не знам, со ракави мислам дека е. Со ракави сега дека е, ќе изгледаме многу убаво, мислам и изгледаме убаво, ама сега во трето европско ќе бидеме по-симпатични. Ангел да каже, од кого добива најмногу поддршка, коментари, кој најмногу околу твојата одбојка е? Дефинитивно, дефинитивно. Он никад не бил влезен во спортот, он порано со кошарка се бавил, како секој втор кај нас. И јас од кога влегов во одбојката, он тогаш ја го дозна спортот и сега обсесиран максимално. А ти зошто одбрал одбојка? Во смисла, случајно беше, многу случајно. Не си го одбрал спортот на твојот татко? Не, не, воопшто, воопшто. Никад не сум бил заинтересиран во кошарката. Играв на песок, во парк, на терените, што се. Сега, што ми е најдобар другар, му работеше на терените, термини има. Случајно ме виде, заинтересиран, да не се дојде кај нас во клуб, во Јанта Вали. Отидов, почна се така, најспонтано. Почнавме се дружиме со дедата, се беше така. Одеднаш. Магично работи, да. Тоа е тоа. Едноставно требало да биде. Од ништо, требало да биде. Одеднаш се отиде на песок да се игра на плажа и тоа е тоа. И сега рековме татко ти најголем фан, а дали тоа значи дека е најголем критичар или? Дефинитивно, дефинитивно. Да. Со споредби со најголемите звезди од светот, со така треба, со така треба.
Добро. За него толку тоа е така. И не е ни лошо да да бидат високо поставени целите на крајот од денот, но треба и реален да се цели така. Што се случува на клубски план, кажете ми, од последниот пат кога се видовме Шабика и тебе има промена? Дима. Не само кај мене, у цела Македонска лига има промена. Последниот пат кога во живо следев конкретно твој натпревар беше во дресот на Вардар. Поминало значи доста време од тогаш. Доста време поминало. Што се случи? Клубот отиде у стечај, се формираше нов стечај, отиде да е жална работа за еден клуб како Вардар. Не е пријатно, да, не е пријатно човек да го слушувам. Отиде како бренд што е тука, сегде Вардар е бренд, дали во кошарка, фудбал, ракомет, сегде скопски клуб да замине така неславно. Малце тажно, се дојде исто и работнички беше во истата каша, не постоеше убави 10 години, мислам, може и повеќе. Сега да, сега се реформира едноставно, се името работнички е, ја играм моментално таму, сака да се напри исто европски клуб, таков кој што беше на времето кога беше Неколаш. Миленковски селектор, да се напри исто така, ама треба време, треба луѓе да се застанат позади него, да се крене на нозе, да, и многу би било пубаво некој како апел, како што беше за Вардар, за така, и сега и за Вардаров ше одбегар, дека ја потекнувам од Вардарска школа, да се земе да се напри бар да има едно убаво градско дерби одбојка за да тргне некако, може да лесно е да се напри, ама тешко е да се одржи, знаеш како ветувањата сегде секој спорт се така, ама се гледа како у Македонија сезона 2 и како да не знам како да ги јадат сите спонзори, како да јадат сите финанси што ги добиваат играчите, никој не ги ферма, најмалце ферма не се играчите. А сатисфакција ми е работата, некој работи само. Да. Како спортист, абсолютно, професионален спортист и треба да го прави само тоа, да, а да не мора да работи. Да, и тоа, кај нас е, знаеш, репрезентативец, вработен, нема никде. А како нигде постигнуваш ова, сериозно размислам? Како, бидејќи и твојата работа во пожарната, да, во смени, е таков тип на работа што да, има смени, тоа тешки, особено ноќни дежурства, да, и кога да, тренираш? 12 сати се. Сега кога сум дневна, мислам од таа дневна прва што се вика, после идам или ние вежбаме во теретана, имаме и таму треба пожарна, да имаме, подготвени, да. Се спортува и таму, се прават вежби, све што треба. Се треба да се спремем физички пред све. Мене ми е како поклопено, како чак лего коцка. Се постигнува. Поздрав до колегите, ги поштувам многу. Смената ми е многу добра. Во прва чета сум. Поздрав и до другите колеги, но знаете, на прва чета е прва чета. Мене ми беше предходната сезона, прва сезона надвор на интернационално ниво, да излезам надвор од државата. Убав предизвик беше, многу добро искуство. Каде? Во Словенија, во Шоштен, што е прилично мало градче, ама соодветно баш затоа што не ти дава простор за ништо друго освен за спортот, така посветување убаво имаше само за тоа, само за тоа. Станчето беше одма пред салата, станче сала, по цели ден е во сала. Така се напреднува. Мора таа жртва се направи според мене. И многу убави. Фидбекот е топ. Задоволни сме сите. За понатаму, според мене, што сме зборали со постарите, мора да се излезе, поготово затоа што кај нас клубските, клубовите се малце не да толку многу на тоа ниво, за може, например, сите да играме во наши клубови и после да отидеме за репрезентација, да представуваме државата, не е доволно. Мора да се излезе надвор за се, нивото се дигне на целата репрезентација. Генерално, бојката така е нас и репрезентацијата. Тоа е така, да. Што ми е важно е да ја поканиме еве на убав начин нашата јавност, нашата публика. Немаме толку многу често, напротив, ретко имаме прилика, добра и квалитетна одбојка да гледаме во Скопје, да гледаме во Македонија, така да и од најмладите до највозрастните ќе може тоа да го направат на крај на месец август. Бебиња нека доаѓаат и пензионери, све, значи од деден до 101. Сите са добре дојдени. Ке се памти. Ба, и мачиња и кучки нека доаѓаат и све, да биде, ама она масовно да биде. Тоа, мислам, ни е целта во ова е, значи, европско имаме, човече, дома. Се согласувам со тебе, затоа велам, тоа беше и мојата почетна цел и идеја зашто денеска ве поканив да бидете гости. Со вас ја завршуваме оваа сезона на Fairplay.
Така што ето со позитивна идеја и надеж дека ќе имате едно убаво искуство на европско, така ќе финишираме. Јас ви посакувам добро здравје, најважно. Сеа треба да ве служи добро здравјето. Здраво, да. Имате супер подготовки, го поздравувам целиот ваш тим, се разбира, и ништо, ќе бидеме во сала, ќе бидеме тука да известуваме се што ќе биде поврзано со вашиот настап. Јана, како ќе не видиш, ве па јубави сме да видиме. Не можам да кажам, лични. Искрено, не би требало да имаме... Пример, украинците ги гледам, не се толку убави како нас, разбираш? Лош збор за ниту една македонска репрезентација. Не смееме да имам. А мислиш на вака на... Било каде и во било која прилика. Добро, ама не, гледаш. А без чим си у спортот, у спортот, се разбират кој не е, од тие патиме кои не се во спортот, да знаеш. Благодарам, уште еднаш многу се гледаме во сала на Европска, така? Па да, и ве сега... Фала на поканата, ја ќе се заблагодарам прво, апелот е за одбојката на Европско. А сега Јана, не знам, ова дека ти е последна епизода сега, си лапна поклонче од мене. А сега како ќе биде ова? Гледате последната епизода или ќе биде она? Не се гледаме следната сезона. Не се гледаме, да. Ама па и со секој последни да не викнеш па први да твине. Се разбира, се надевам тоа може да биде. Ангел ќе му биде вторпат и ќе најдеме уште едно од младите деца да прават. Добре дојде ни сте секогаш, дај сега Ангел да ни каже чао, чао, да му дадеме збор. Дај ти си следен сега. Благодарам многу за поканата. Се надевам си помина убаво. Одлично, одлично. Да, Шаби е добра поддршка за убаво да се развие разговор. Гледаш дека, гледаш дека има позитивно. Има, апсолутно ви благодарам многу. За мене беше супер. Не можеш да ме одјавиш. До следна прилика, да, не можам, не можам. Се гледаме пак. Се гледаме, фала многу. Ова беше и нашето последно дружење сезонава во која се надевам и посакувам дека успеавме да ги исполниме вашите очекувања. Би сакала тука да се заблагодарам пред се на телевизија Телма која смета дека спортот е важна тема и затоа спортските содржини се дел од нашата програма. Благодарам на моите колеги од спортската редакција Бранко Казаковски и Игор Паневски за несебичната поддршка која што од нив ја добивам. Благодарам до целата екипа која што работи на реализацијата на ова емисија, луѓето без кој што фейрплей нема ниту да постои. Благодарам до оние кои што ја прифатија поканата да гостуваат во фейрплей и заедно со нив да ги отвориме сите овие важни и убави спортски теми. А најголемо благодарам, се разбирам, и овој пат оди кон вас, нашата верна и публика која што го цени и го сака оно што ние го работиме. Исто како и спортистите, и ние летниот период ќе го искористиме за подготовки и се надевам дека ќе се видиме повторно во нова трета сезона на Fairplay. До тогаш, уживајте во летото и останете во добро расположение. Спортски поздрав!